Струмичанецот што ја избоде сопругата и се обиде да ја отруе, ќе биде гонет за обид за убиство. Против 48-годишниот насилник од Струмичко Просениково, Основното јавно обвинителство отвори истражна постапка за кривично дело убиство по член 123, став 2, точка 2, во врска со член 19 во обид од Кривичниот законик. Насилството се случило пред два дена во семејниот дом пред очите на нивните две малолетни деца. Осомничениот најпрво ја фатил за главата и со шприц сакал да ј вбризга течност во устата. Се претпоставува дека сакал да ја убие со труење со пестицид. Жената почнала да го турка и да вика. Малолетните деца влегле во собата и се обиделе да ј помогнат на мајката. Оштетената успеала да влезе во бањата, но осомничениот влегол по неа, ја турнал во кадата и ја притиснал со коленото, па со нож почнал да ја сече во близина на каротидната артерија. Децата повикале други роднини кои успеале да го оттргнат. Пред јавниот обвинител жената сведочела дека насилството трае долг период, но од страв не го пријавила. Поради реална опасност од бегство и повторување на насилството или обид да го доврши делото, јавниот обвинител до судија на претходна постапка достави предлог за определување мерка притвор.